Пред да почнем с видео во Христос Воскреса, значи Великден сме, еден од најубавите празници во годината. За жал во карантин го славиме, така да, оно, не знам што да ви кажам, лошо е што е такав голем празник, се слави дома, али да. Битно, Христос Воскресе, вистина Воскресе, среќен празник. Поздрав се дечки, добро авто канал Окна. Најкатар ми е добро авто дечки, много видео, първо поздрав да ови човек тук, тук сега ще ти беше познан, сега ще трябва да напиш в коментар, пише ще ги карме, най-катар ми е в Гавгелия по широко. И добро дойдете во едно много озбилно видео, во една много озбилна тема, а тоа е зошто ние ютуберите му пречиме на светот. Значи, зошто ние ютуберите им пречиме на овие луѓе во 40 до 50 години, па и повеќе. Значи, на неколку му спомниш, сега зборам во Македонија. Знам дека овој видео нема да допре, се надам дека ќе допре до некој, значи споделувајте го на секаде. Сека многу да се расшири и барам кај некој да допре нешто. Значи, не ми е јасно зошто кога на некој во Македонија ќе му спомниш, значи не дете, него возрасен, ќе му спомниш снимам YouTube, значи он наместо да каже а убаво као интересно ово оно или па забава ово. Значи он ќе ти каже нема од тоа заработка, нема од тоа леп, нема тога леба шо викат, нема заработка от тоа шо се глупира шо вон. Значи, шо толку ви пречи шо ние снимаме на YouTube и као се сборувате само со камера, ве мрзи да работите овон. Значи, на YouTube ти е прво догеш од забава, после може и да продолжиш и со пара едноставно. Али да се опариш, значи, се смееш и правиш пари, али се нема врска, не, го тргнуваме на страна тоа со пари. Значи, пробваме сега конкретно за таа тема, а тоа е, значи, зошто на нас, зошто вие толку ни пречи, зошто на вас толку ви пречи, што ние снимаме на YouTube. Значи, ова тема, ово видео мислев да го правам, па да не го правам, али решив дефинитивно да го направам, пошто веќе не можам да трпам, мора да кажа моја мислење, и ако знам како ще кажа дека нема да добре, се надам дека ќе добре. Значи, гледам на Facebook една пропала пејачка, не знам кој бе, пејачка, две песни, буквално. И објавила на Facebook као, шо вие на вас, мислам, шо вие на вас ютуберите, ај шо се изборите со камера, ово он. Значи, види сега ти, ова е до неа и до сите други шо мислят така. Ние снимаме, може снимаме вака, се глупираме, зборуваме, ама не зборувам сам бе аз. Јас ова видео, кога го ставам на YouTube, мене ми го гледат по 1000 души, бе, по 1000, по 2000 души, тоа сам ли е? Значи, аз моите зборови ги споделувам преку видео, како шо ти споделуваш рецепти на твојот Facebook профил, така јас се споделувам моји видеа на мојот YouTube канал. Исто така, значи отвараш Facebook, ти излегуваат рецепти, ти излегуваат цитати, ти излегуваат глупи слики од неа, селфинја, не знам шо. Значи ти как можеш да се, как ти можеш, ето, шетиш ни центрот и да се сликиш сега? Шо, ти не си глупо шо се сликаш само ни с центрот? И сите вие други шо гледате, шо сбрувате така и шо го гледате видео, значи ти не си глуп шо изделаш и шо се сликаш така? Може и ти аз мом да ти кажам глуп си сега. Значи, во твоја живот шо сакиш ке си правиш, исто и аз и сите, значи, шо вас ви е гајле, шо ние правиме? Абе, ако сакам сам со камера ке избавам, ако сакам ке излезам из центрот и сам ке се избавам, ето, и шо? Значи, запрашайте се малце, вие прво шо правите, после нас дојде на зборот. И ове шо се некои пропали пејачки ово, на као ми глумат тука нешто. Не знам, сарно, не ми е јасно, шо имате толку против нас. Значи, шо толку ве јаде тоа шо ние снимаме на YouTube? Ово кажам во името на сите ютубери, значи, пошто без разлика дали имаш 2000 субови или 200 или субови на македонич, кога ќе му кажеш ютубер сум, он одмак ќе ти каже, а тој глупост, дојх, нема заработка от таму, не знам шо, па пичка ти матер, шо да ти кажам, значи, пичка ти матер, ето тоа да ти го кажам директно во фаца, ако тоа го мислиш, значи, шо толку ви пречи на некој шо си исполнува сон, шо си снима, шо си... Не ми е јасно, значи, не ми е јасно. Како шо кажам, вие, како шо можете да си споделувате рецепти и да си споделувате разни срани и глупости на вашите Facebook акаунти и на вашите Facebook сторија, со по 50 години да ви вртите на Facebook, така јас можам со 17 години да си снимам на YouTube и да си зборам со телефон и да го прикачувам, тој е на некој да му го правам денот убав. Е, тоа. Може па и любоморни сте, пошто во македонскиот народ се е, значи, овде... Овде не може да те поддржат. Значи, еве пример. Срби, значи сърбите, бака праса и глава не е у сърби. И сега сърбите, сърбски ютубери много окупират, има много шо окупират бака праса от сърби и не само бака, него и други ютубери шо окупират. Ама сърбин, на сърбин ке поддържи. Ма ке дойде исто сърбин на моје видео
Исто мене ке ме подръжи. Ке каже као nice clip, fin clip, братово. Ке дойде македончик и да изхейта, защото точно нашият народ е таков. Клет, полн, гнаса, полн, омраза, полн, сраня, празни души. Значи, тук гледа само хейто, тук гледа само да те отцърне, тук гледа само да те соборя. Значи, много сме гаден народ, много сме... Не знам що да кажем. И то е, значи, в Сърбия, не знам, и в Сърбия има такви, али по-редко, и на другите земи, ето. Е по-малце, не са толкова такви, значи там е повече развиен YouTube и повече на някой начин са логито по-запознани. Македония е някакво по-назад с тия сите ствари. С YouTube, с Instagram, значи тук само се знае на Facebook да се отворя и така. Да се върне, само значи това. И да се яда лайна по деца, що пробуват да успеят и що еден ден ке успеят и ке се упарат, а ти шоят гомна, пак ке ръмбат за минимална плата. Ама не е тоа битно. Битното е да си изядат гомна, битното е да се каже кака вие ютубери сте курац. Вие... Или па читам, абе ти то болни луги, бе, човек. Читам коментари као в фазонът, вас ве мързи да работите, пробувате нещо с ютуб, се глупирате, као пари да вземете. Абе човек, шо сакам ке правам, бе, мое живот е, как да ти обясням? Значи, може и мене, не знам как да ти обясням, ето. Сега, ние сме бруки, шо снимаме YouTube, така? А пак ке кажем, ти, кога ке одиш негде на сватба или в кафана и на Facebook ке пуштиш лайв. И ае така и пивото. Е, пивото ке го диги и ке се сниме. Значи, тоа не е брука, тоа не е резило. Ти тогаш не си сбруваш сам. А на ютуберите се сбруваме сами. Значи, как шо кажев, много е очевидно, уши слушно, не знам шо говорим. Много е очигледно дека не е нищо, дека се се прави за да те отцърнат, дека се се прави да те соборат. Значи, как шо кажах, македонче, ако не те изхейта, нема кой да те изхейта. Страшно е то колко сме лош како народ, страшно е то колко сме злочини луге, значи само гледат. И пак ке кажем, не знам шо ви пречи кај нас ютуберите, шо ви е толкова. Абе, занимање си, пуштам, еве, по-добро да не е на ТикТок. Еве, јас добро, јас имам некој видео на ТикТок, али няма вас като да отредим сега на страна. Занимација, бе, човек, еве, си снимам видео и сега сам да не изборам. Или па, значи, много по-гадни коментари, много гадни коментари имаше пишуват. Демек, ютуберите се курац, ютуберите се ово, на шо вас ве боли, бе? Шо тебе те боли? Айде да не кажем шо, да бидам малце по-културен во видео. Така да, јас не знам сварно, пак ќе кажем, страшен народ сме, страшно разочарувачки, значи толку за се да се пречи, за се да има нешто да ти каже. Снимаш YouTube, се губиш на YouTube. Добро, снимаш TikTok, пак и таму се губиш. Не знам, работиш комуналици и торките и смеат. Значи, метиш улици. Шо треба да правиш, виж? Не знам. Али во главно, значи, нашата ютуберска работа е главна мета. Значи, нашата ютуберска работа е секогаш на прво место да си сие и така. Вие сте ютубери, седите, коментирате, дечиште от таму, дечиште от ваму. Пробува да заработи, пробува да каже нещо, а шо си ти? Шо си ти? Со 50 години на Facebook слика, така сликани, ке ми сера тука на мене, глуп си, ти треба да се запиташ шо си, ти шо объркаш на Facebook, ти шо объркаш, а не аз шо объркам на YouTube, мене сега ми се годините, и аз сега можем да правим шо сакам, сега, баш сега. Така да, не знам, стварно. Ова беше некако како врегичко видео, мислам врегичко. Не беше врегичко, баш али фристайл видео, без едит, значи ако ще гледате, нема едит. Може само некоја музика опоздина да пуштам, али не верувам. И тоа сакам однака да биде баш пивливо за уши, да биде баш да се фокусирате на муабето. Минус. Значи, читам разни коментари, каде и дотворам, на кои... Значи, и од реалниот живот, не мора да читаш коментари, од реалниот живот ке видиш. Значи, му кажеш на некој, као, јас сум ютубер, се занимавам. Глупост, се брукаш, а ке му кажеш као, јас сум као модел, ме сликат, браво, супер, ти си модел, ти ке успееш, браво, супер, ти си петка. Ако кажеш снимам на YouTube, успешен сум, ме гледат луги и фанове, тоа е брука, ти се губиш, ти се брукаш, значи.
А има и много Лобоморни. Има и друга страна на Овамурът. Значи аз ова не можем да го сборвам, али ке го кажем чисто, заради това ще сакам да сватите шо е поентал. Има некои ще са много по-успешни, значи како, например, Бака Прасе, како тия, че са от Балкан, ги знаете, що стварно успяли во YouTube зрело и що стварно вагят пари, нив па не ги хейтат за тоа, нив за друго, нив оти. Нив ги хейтат заради тоа, що, значи, додека не успееш, додека не вагаш пари, ке ти кажеш, не се труди да искаш пари, нема пари. Ако ке извадиш пари от YouTube и кога ке заработиш стварно, тогаш ке ти кажат, тия пари не те са от труд вземани, тия пари те са от глупирани. Така да, как да ти погода човек? Значи, как да погодиш на човек? На човек нема погодия. Значи, на човек нема погодия, просто и ясно. За всекога ще найдете оцарене. Що е да направиш за всекито оцарене? Значи, ако си неуспешен, ако си брука, ке те хейта. Ако си успешен, ако успееш в живота, и за тоа ке те хейта. Значи, то, не, тогаш ке ти любомори, ама пак ке те изхейта битно. Пак ке те изхейта. Е, тоа е. Тоа прави македонскиот народ, затоа и не само македонскиот, и некои од балканските, али претежно македонскиот, пошто тука живеам и знам што се деше околу мене и тоа е. Не знам што повеќе да кажам, тоа беше тоа, ако испуштив нешто, ќе направам и втор дел, значи ова, сакав да си искажем едноставно така. Знам дека ова видео нема да го гледат никој, тоа што треба се надевам ќе го гледа, ако го гледа, дај Боже да го гледа. Значи аз кажувам ја тука пред сите, дај Боже да го гледа некој тие што такви работи зборат. И до тия музичарките, пеачките, што две песни направили, ми три пат пеачи, ми три пат пеачки. Боже ме сачувај. Значи, слушнете нивни. Слушнете нивни песни, па да видите после кој е брук. Тоа. Така да, најам што повеќе да кажам, едноставно, постирате си глупи слики на Facebook, јадете говна. Значи, нас како ютубери ќе не запознае полека-полека, значи прво по градови, после ќе не запознае цела држава, бри и цел Балкан. А вие шо три пат пеачки, шо се со две песни, значи не ги знае еден град, не па, значи таа песна ќе чуе некој. Значи тие песни обично помагат на вакви, на луѓе шо, например, шо не може да одат, помагат, таа пушти му е на телевизорот, ќе стане, ќе изгаси и ќе прода. Значи тие песни за тоа помагат, не кажувам точно за кои, али има некои шо стварно трипуват пеачки, македонски, а оствари се курац. И доаѓаат на нас да не хейтат ютуберите, така да изпушат курац. Излегуваме ние на улица и буквално сите као Жика, Жика или например Бака, Бака или па Джипи, зависи кој дизел. Сите ја знаат, ти излегуваш, те знае, кој ки те знае. Работете за вашите минимални пари, правете се паметни, пошто вие сте најпаметни. И тоа е, ако даде Господ, ние ќе бидеме пак над вас и уште и веќе сме, така да. Тоа би било тоа, следваше повеќе да кажем, колеги ютубери, поздрав до вас, најдеки сме, газиме јако, освојуваме Македонија. Поздрав!